Улицата Чифличка во населбата Стрелиште во Делчево доби асфалт. Синоќа до доцните попладневни часови работеа екипите на терен за да се заврши асфалтирањето на улицата долга 160 метри и широка 5,5 метри. Иако претходно, според проектната документација, беше планирано асфалтирање на 145 метри, по барање на самите жители, истата беше продолжена за 15-тина метри. Денес сме во населба Стрелиште, улица Чифличка се асфалтира. Се надеваме дека во текот на денот асфалтирањето ќе биде успешно завршено, така да на местното население ќе му овозможиме секако подобар живот. Финансиски средства и должина на улицата, широчина? Улицата е широчина е 5,5 метри, должина околу 160 метри, финансиската конструкција е целосна на општина Делчево. И граѓаните задоволни што општината имаше слух за нивните барања за асфалтирање на оваа улица. Оваа улица е од големо значење затоа што претходно беше лошо и сега народот мисла дека би целото население ќе бидат задоволни од таа работа. Па супер е, како таа улица е супер тука. Е, ту убавина. Нема што. Да. Да, бе, нема кал, веќе гледа се тоа, дека нема кал. Убаво е, добро. Во село Разловци вчера исто така се одвиваа градежните активности за изградба на пристапна улица, која ќе дозволи послободен пристап кон спомен домот Разловечко востание. Во село Разловци се бетонираат улици околу спомен домот на Разловечко востание. Така да се надеваме дека топлото време кое што е најавено овие денови ќе ни овозможи да завршиме уште неколку проекти од битно значење за жителите во нашата општина. Средствата за изградба и на оваа улица се обезбедени од буџетот на општина Делчево.